Со цел ставање на пазарот на трудот на младите невработени Роми, битолската организација Сумнал и Центарот за економски анализи го отпочнаа проектот Вработување на млади Роми, кој има за цел преку обуки да ги зајакне вештините и капацитетите на знаењата со кои располагаат овие млади луѓе. Преку практична обука во компаниите кои што функционираат во Битола, и не само во Битола, туку и во четири други градови, како што се Скопје, Тетово и Кочани, кои што идентификувавме дека имаат значаен број на ромско население кое што е надвор од пазарот на труд. Потоа сакаме да поттикнеме и да ги вклучиме и клучните засегнати страни во проектот, како што се локалните власти, како што се центрите за вработување, како што се социјалните центри, преку заедничко делување во социјално вклучување на оваа категорија на луѓе. Интересот за обуките бил голем и сѐ уште може да се пријавуваат невработени Роми на возраст од 20 до 35 години, како и претпријатија кои можат да овозможат практични обуки за апликантите. Во моментов услов беше да имаат минимум средно образование и да ги мечираме, односно да ги спојуваме предзнаењето кое што го имаат и барем и минимално предзнаење или афинитет на некој од невработените со соодветен бизнис кој што ќе може да му помогне само да ги усовршува своите знаења. Меѓутоа, тоа што идентификувавме во Битола е дека многу мал број од ромите имаат средно образование, посебно за женската популација, или пак се доведени во ситуација да имаат интерни фамилиарни проблеми доколку некој се вклучи во еден ваков проект. Според Центарот, точната бројка на млади невработени Роми во Битола не е позната, бидејќи не се водела статистика од страна на институциите, а и самите Роми не се пријавувале во Агенцијата за вработување. Пријавувањето за обуките трае до септември, а проектот до декември годинава.